Професорке, исто така сега деновиве беше актуелна од вашиот иден сектор акредитацијата за медицински науки на популарно наречениот Универзитет на Мерко во Струга, да. Па нели рекоа дека не биле всушност медицински науки, туку само виша школа за медицински сестри, па и таа се укина. Верувам дека нема да дозволувате вакви паушални или вакви екскурзии во образовниот сектор, нели формирање на некакви непроверени скандал со купување на дипломи секогаш има. Така е. Сакам да потенцирам дека Високата медицинска школа за сестри, па и средните школи за сестри не се помалку важни од медицинските факултети. Во здравствениот систем, како што имаат улога докторите, така имаат улога и сестрите. Апсолютно. Колку штета на пациентот можат да нанесат докторите, толку штета можат да нанесат и сестрите, па е ирелевантно дали било Висока школа за сестри или било медицински факултет. Ние секако ги имаме премногу. Скандалите со купени дипломи и добиени пред време, ти уште студираат, а во меѓувреме нели напредуваат кариерно на некаков друг начин, секако мора да бидат запрени. Јас не тврдам дека ние тоа ќе го направиме во еден ден. Граѓаните мора да знаат дека има закони и тоа е процес, но нас толку многу универзитети и факултети не ни требаат, не само што ни требаат, придонесоа за девастација на образовниот на систем. високото образование. По закон, со сите расположиви алатки, ако треба некоја друга, ќе внесеме и некоја друга алатка, за да можеме да ги редуцираме и оние што работат по закон, или ќе речем едноставно честно, во кои што студентите стекнуваат знаење, нека не се плашат, слободно можат да работат. Но секаде каде што ќе бидат најдени вакви девијации обштествени, ќе следи процес на длабока ревизија со докази и затварање на тие образовни институции. Токму во времето на владата на ВМРО ДПМН претходно беа отварани нели нови факултети, дисперзирани студии, се даде можности за приватните факултети повеќе, имаше хиперпродукција на високообразовни кадри. Точно. И еве гледам сега дека имате поинакво гледиште за тоа. Јас сум длабоко убедена дека идејата била добра, затоа што негде надвор функционирала. Се сметаше дека прво образованието треба да им се доближи на младите луѓе, да им се намалат трошоците, зборувам за дисперзираните студии, што беше одлична идеја, но се покажа... Меѓутоа од Скопје одеа во Кочани да студира. Так, но се покажа дека не е добро. Отварањето на приватните универзитети требаше да внесе конкуренција меѓу тие универзитети, факултети, државните, приватните, меѓусебна, дополнително да се вложат пари таму, да се направат лаборатории од приватен сектор, па да се развива наука, но како што обично бива во Македонија и тоа се покажа како лошо решение. Од тука нема зошто да бегаме од она што сме се обидале со добра намера да го направиме, но се покажало дека не е во ред. Точно е, сега гледаме дека тоа не е во ред, мора да го поправаме и ќе го поправаме.